Децата од предучилишна возраст, основците со помош на менторите и родителите, штитениците на дневниот центар за лица со посебни потреби, учениците од угостителската паралелка при гимназијата, пенсионерите од клубот Достоинствена старост, се учесниците кои се потрудија да изработат оригинални велигденски декорации, како и да подготват традиционални гастрономски специјалитети на манифестацијата Велигденска традиција. И временските прилики беа наклонети за голем број посетители да бидат дел од празничниот амбиент, каде се удржа и надпреварот за најцврсто велигденско јајце. Жири комисијата ги одбра и најубавите велигденски рачно изработени поединечни и групни декорации, а беше прогласен и најкреативниот млад учесник. Денеска јас сум презадоволен од текот на манифестацијата. Како и секоја година се разбира дека прво наградените, второ наградените и трето наградените ќе си ги добијат своите парични средства, додека останатите ќе добијат дипломи за учество и пофалници за нивната креација која што ја донеле на манифестацијата. Манифестацијата, која од година во година е се помасовна и во организација на локалната установа Градски музеј под покровителство на општина Крива Паланка. Сметам дека секоја година е се поуспешна, повеќе учесници имаме. За волја на вистината ова е најинтересно за малите деца. Тие се најприсутни тука со своји креации од основните училишта, од гимназијата, од интернатот, од сите институции, од нормално издруженијето на пензионери исто така учествуваат. Сите оние кои сакаат да бидат присутни, да бидат дел од оваа манифестација се добре дојдени. Учесниците очигледно не ги штедеа своите креативни идеи и својот труд да презентираат преубави велигденски трпези. Ова велигденска маса е на учениците од Дојак Крчовски, од прво 2 оделение, при соучителката Јагода. Значи, подготвивме сите заедно велигденска идила, има изработки доста, меѓутоа има и доста храна. Традиционално велигденско јајце, меѓу која има корпа, направена од тесто, со пиленца, кои символизираат исто Велигден. Денешната манифестација подготвивме специјалитети од Велигден, кои што се традиционални, кои што се подготвуваат на нашите домови, а тоа се пастрамка на тиквешки начин, подготвивме поширани јајца, кифлички, бомбици, баклава и банички. Собраните средства од продажбата на изработките и специјалитетите ќе се донираат на едно семејство од социјален ризик. Инаку во духот на велигденските празници, во недела волонтери на Црвениот крст низ градот поделија вапцани јајца.